Јас дадов задача во комунална хигиена на сите, се што треба да се извршува, се што треба да се утужува, да се утужи, и тогаш, нели, и ми го достави ова решение. Јас му кажав на колегата, викам, јас што ти кажав, дека за мое дете да се работи, се што треба да се изврши, ќе се изврши последно да ми е. Не ве молам, немојте, ќе има реперкусии по вас. Дај да видам, читам фирма, мене фирмава апсолутно воопшто ништо не ми значеше. Не, викам, изврши го. И еве го решението, се однесува на сала расадник, овај Империал Дуел. Сакате да кажете дека оваа фирма се поврзува со Арсовска? Така би беше посочено, па се запрашав јас да не може би тоа причината за разрешувањето. Меѓутоа не ме интересираше во тој момент. И покрај тоа што јас бев директор, назначена од Арсовска, фирмата ми кажа дека е некако поврзана со градоначалничката, мене тоа не ме интересираше, јас само реков да се изврши, затоа што тоа е долг кон комунална хигиена. Мазнева, директорката во тоа време, имаше обврска прво да подели плати на работниците, да, и мене не ми беше ништо важно, освен да приберам средства. Значи, секој оној кој што и должеше на комунална хигиена, вклучувајќи ја и градоначалничката, ќе мора да си го плати долгот.